Срцето на почината 42-годишна пациентка од Скопје ќе продолжи да чука во градите на пациент на околу 65-годишна возраст, кој подолго време чека за трансплантација. Од Министерството за здравство информираа дека на клиниките за кардиохирургија и урологија е започната трансплантација и на нејзините бубрези кај двајца пациенти. По интензивни подготовки во текот на ноќта, рано утрово беше завршена експлантацијата на срце и бубрези на 42-годишна пациентка која ја загуби битката со животот, а нејзина последна желба беше да ги донира своите органи. Трансплантацијата на срце се врши кај пациент кој подолго време е на листата за трансплантација, а бубрезите ќе бидат трансплантирани кај двајца пациенти на 40-тина години кои се на дијализа. Министерот за здравство Венко Филипче на социјалните мрежи информираше дека трансплантацијата на срцето е завршена, а останува да се почека телото на пациентот да го прифати срцето на 42-годишната пациентка. Срцето на нашата хумана сограѓанка продолжи да чука во градите на човек кој добива втора шанса за живот. Органодарителството е највисок акт на хуманост. Држиме среќа телото да го прифати новиот орган. Инаку, ова не е прва трансплантација од ваков тип во земјава, па така почнувајќи од мај 2020 година, досега извршени се експлантации од седум починати донори, а трансплантирани се пет срца, 12 бубрега и едно коскено ткиво.